Е, бајчи, бујо, е. Како? Абе, те пажа, слушај, многу добар, ој. Со бујо, а? А, сакаш да ти кажам ја еден? Не со бујо, со друг, али добар е. Со бадарата и со вибраторот, го знаеш? Не, е, вака. Си биле една бадара и еден вибратор и си разговарале они. И бадарата му вика на вибраторот: „Што се тресеш ти, бе, мене ќе ме јадат.“ Добар, а? Е, тоа, абе, пуни сме вицеви овдека, бе, шо да ти кажам? Кога ќе доаѓаш ти? Абе, шо прави, бе? Министерство, знаеш како ти е? Озбилна работа, сериозна институција сме ние. А вие у амбасадата? А, и ние штедиме тука, све е рестрикција, нема више заебација, слушаш? Само оштро, овие заебаа пред нас, сега ти как ние ќе паштаме. Слушај, како? Е, како да ти пратам? Па врати ми ги теглите ти. Кој идеше амбасадорот ти пратив тамо јас, а други тегли од каде? Не су фабрика овдека. Е, па прати ми, ќе ти, ајде, имам нешто да кажи. Ајде, ајде, чао. Што? Абе, не прекинувај, бе. Со кого збореше, со Германија? Да, што? Абе, батка, на канта сирење да ми пратеа германско. Ќе ти прати си, мене ми носи сега две, не може со три, четири тегли, овај, канти да го пуштат тој авион. Бе, те се заебај. Батка, кажи. Сега ти ќе идеш у Америка. Добро. Слушај. Ево овде, ево овде у Вашингтон, ево овде има еден саатчија. Добро. Да ми купиш еден саат од тие едни професионални што ги баждарат алармите на 12:33 да им бидат. Зашто 12:33? Па такви по амбасадите, по сите амбасади такви се носат. А карши има еден бутик, мислам, ако имаш време, има еден бутик да ми земеш еден џемпер, има мохер, права плетка, знаеш какви се, прва лига. Зашто ти е џемпер? И како бе, зашто бе, батка, зима бе, башка, останавме со кратки рукави бе, ова е. Е, па, останавме, треба да се штеди на све, и материјал се штеди, и струја, и парно, шо мислиш ти? Ќе правиме расипништво како вие што правевте тука. Е, добро бе, на шо личи се оваа штедња бе? У се да се штеди, бе, ова кафе ли е што го пиете бе? Абе, ај не ми... Па кафе, а тоа порано вие со два прста што стававте, дома со два прста талок да не пиеш кафе ти. Немој мене тука гага сте начекале, па удри по државен. Па како се пие трошок кафе, на бе? Државен рачун. Доста не талок да може да ти гледа после шо е ова што го пиете сега бе, црнечка пот. Не мора да ти гледа бистро, одма ти гледа пред да го испиеш. Ни рекоа поретко да го пие бе, и башка од многу кафе, знаеш како ти е? Што си го грабнал тоа глобусот па ти? Да видам бе, која амбасада ќе ме распоредат. А ти бе, може да ти избркаме од работа, само ќе те грабат у амбасада. Сега, ние кога дојде за оваквото, и не може баш сега да се штеди. Да. Дојде, а? Не заебај. Дојде оваа, дај, молим те, гаси тамо струја, изгаси светло ако не видат. Ја па со ова. Министерство за надворешни работи, повелете? Ало? А, нема ало? Е, вака не се придржуваа код упатството и после мене ќе ми одбиваат од плата. Е. Министерство за надворешни работи, повелете? Добар ден. Добар ден. Јас се јавувам во врска, министерката дали е тука? Побрзо, побрзо, бал, како? Министерката дали е тука, бе, молам? А, бе, молам, немате право да повторувате прашања. И што, бе, види како ми, бе, ако не ме провоцира некој ова. Министерство за надворешни работи, повелете? Слушајте ме, само да ви кажам, ве молам, ако не е тука министерката, дајте ми некој од замениците или помошник. Господине, ве молам, придржувајте се на упатството, ако може да разговарате меѓународни состаноци. Некој ако може од замениците или некој од другите. Како? Некој од замениците или другите. Извинете, не ги повторувајте прашањата, поминете на второто прашање. Немаме право, мислам. Имам добиено пратка за кај вас, треба да донесам пратка една. Абе, господине, ве молам, побрзо малку разговарајте сега. Имам една пратка добиено за кај вас, една пратка треба да донесам пратката кај вас. Абе, господине, вие со мене се измотавате. Немојте, ја не сум друг, готов. И сега што да му кажам на Солана? А 100% е нешто важно, не човек тоа однеси. К15!